Беше лето и многу беше жешко, а жешко беше и во политиката. Изборите во време на пандемијата со маски и протоколи завршија. Беше време да се формира новата влада. Како што се очекуваше, партнерството ДУИ СДСМ продолжи, иако во текот на изборната кампања имаа меѓусебни преписки. А ДУИ заминува во опозиција. СЈО, БДИ, не опозит. Уно сигурој че кад гзим нудата пријетојн, да гзими да то сахет бус, ме песмолет корик. И на вистина во 2020 година ДУИ не отиде во опозиција. По долгите преговори, се договорија да имаат уште еден заеднички мандат, при што беше прифатено барањето на ДУИ за премиер Албанец, но само во последните три месеци на владата. Во ДУИ имаше и различни ставови за имињата кои се предлагаа во влада. Дово, тој доматон пар качевари, ме варитет персонали чекам да и ние пјесте екзекутивите. Аш дебати мречам, доматон кодер башкими демократик проинтегрим. Но и покрај незадоволствата внатре партиските ограноци, Ахмети не се предумисли. Бетен тој нјој, тако ја? Аз јас ндришан. Овие беа министрите кои Али Ахмети ги предлагаше за владата Заев 2. На нивно чело беше Артан Груби со дотогаш нечуена функција прв вице-премиер. Он дје, и саш зоти Зоран Заев, што ташме јеме ње труп колектив, ње ќе вери да довендосим башкариште джит. Оваа изјава на бројот 2 на владата предизвика уште поголема внатрепартиска дебата во ДУИ. Па јам прите ќе бидат ње, мелја се да мен биде ја. Ја. Кушдо ќе е касан, но... Осе е касан пре Мерокот, осе е касан пре Падиес. Фракцијата на незадоволните во ДУИ веќе доби и име. Ма дико да емен групи зјоре точно опинјон? Нук дих. А, пак, што, у нектај ком дежува, пи очешет групи зјоре, а нектај ком дежува. По 100 дена во влада, од почетокот на 2021 година од Собраниската говорница, Изет Меджити почна да бара отчет за дадените ветувања во текот на изборите. Необично за нашето секојдневие да се бара отчет од сопартиец. Нукош ми рече, аз нега кто прентиме, на ничин дичен е пор, нукош реализувар. Про, мендој се, дуот да рефлектојм, да прентиме че ја опим, дуот реализуем, пред дол Балахопор, па читаторит тон. Со критики или не, владењето продолжи. Проблемите и предизвиците беа многу бројни. Прва беше економската, енергетската криза како последица на пандемијата. А потоа многу бројни критики за незавршувањето на патот Скопје-Блаце. Повторното проектирање на коридорот 8, неразвиените индустријски зони, недостигот на учебници. Потоа два други удари кои доаѓаа од новинарските истражувања беа скандалите со модуларната болница и државната лотарија. Од друга страна во ДУИ, тие кои беа најгласни во артикулирањето на незадоволствата беа Муса Џафери, Блерим Беџети, Невзат Бејта и Изет Меџити. Но тие тргнаа по различен пат. Џафери, Беџети и Бејта останаа во ДУИ, а единствениот кој сам го продолжи патот со неколкумина други сопартици беше Меџити, која формираше партијата Демократско движење. Не вендосам, че мосшкоем на Шкапи, подбоем да визија на ред политике, да визија на ред демократике. Но работите не одеа добро за ДУИ само внатре во партијата. Отвори фронти со другите партии, двете најголеми македонски партии, партнерот во последните 7 години СДСМ и незиниот поранешен партнер ВМРО-ДПМН. Последните години борбата со ВМРО беше поизразена. Се подразбира како две владеачко-опозицијски партии, но неодамна работите почнаа да се вжештуваат и со СДСМ. Социјалдемократите поради компромисите за одржување на мнозинството им одстапија многу ресори, со што ДУИ изгледаше како дека е лидер на владата. Обвинување кое СДСМ секојдневно го добиваше од ДПМН, која нарекуваше владата ДУИ. Беа резултат на однесување на поединци во нашиот коалиционен партнер тогашен ДУИ и несоодветната реакција од наша страна, која исто така мора да си ја признаеме како слабост, практично допринесува да се формира едно вакво мислење дека не ја владееме коалицијата. ДУИ како предводник на Европскиот фронт оди во опозиција по 16 години во различни влади, и со ВМРО-ДПМН и со СДСМ.